По-добро е пократко време да имаме рестриктивни мерки, отколко да имаме целостно оптоварување на здравствениот систем. И знаете, сега оние луѓе граѓани кои што реагираат на носење на рестриктивните мерки и на одлуките, истите тие ќе реагираат многу повеќе во моменти кои ќе дојдеме до една широка заразеност на населението, на исполнувањето на можностите за лекување на тие лица и така натаму и така натаму. Така да, секој од нас треба да биде одговорен, апелирам уште еднаш до граѓаните, носење на заштитна опрема и почитување на сите мерки. Само тоа може да го стопира преносот на вирусот и само тоа може да ни помогне на сите нас во заштита на здравето на населението. Состојбата во училиштата е стабилна, со физичко активно присуство последниот извештај некаде 35 ученика и околу 60 наставници, што е многу помалку од, да речеме, крајот на првото полугодие и сите протоколи се спроведуваат, немаме интерно ширење на болеста, така да е стабилно. За сега не се размислува за поинакви мерки во училиштата.